О, море, мајко. Докторе! Добар ден, луѓе. Не сум доктор, госпоџо, јас сум медицински брат. Каков брат, бе, ти гледај, 100 години имаш, брат. Немам 100 години, бе, друже, имам само 67. 67? Па нели со 64 у пензија си е? Е, така е, младичу, ама види, нема више медицински кадар. Нашите медицински сестри, медицински браќа заминаа на запад. Отидоа во Швајцарија, отидоа во Франција, Германија. Таму имало поише пари, овдека имало многу малку пари и сите избегаа. И сега ќе се носи закон за нас, медицинските браќа, медицинските сестри и докторите, да можеме да работиме до 70 години. Многу ме боли кичмата, многу. Кичма? Кај точно те боли? Еве, еве. Чекај, ај, ај. Значи, ќе умрам, значи, толку. Види се, види се, ти кажам една работа. Кажи. Ја имам страшни проблеми со кичма. Значи, дискус хернија на четврти и пети пршлај. Имам ишијас и ногава ми се точи. Абе, многу ми е гајле тебе шо ти. Многу ми е гајле, да си го најдов лекот, тоа сакам да ти кажам. Значи, прво да знаеш една работа. Кичма ти е од стрес и од нервоза. Тоа е прва работа. Слушај. Втора работа, секое сабајле ќе си земеш лажичка метче, врз тоа ќе ставиш малце уровче, ќе си го јадеш тоа, за два месеци кичмата ќе ти биде џам. Послушај ме што ти кажам. Тебе што те боли? Бе, не сум доктор, медицински брат сум. Добро, бе, брат, сестра, што сакаш, биди, стомак ме боли, е. Кај точно? Овде, вака, овде. Желудник, чирна желудник ти е овде. Добре, да. Значи, мене овие работи ми се многу познати, слушај се. Има лек. Ќе купиш кантарион, црвен, не од жолтиот, црвен кантарион ќе купиш и 250 грама вода. Ќе ја зовреш кантарионот, па нека фино се излади, млакичко, ќе си го испиеш, ќе ти прекине болка. Абе, доста се овие бабини деветини, дај докторот да не види овде, ајде сега. Не се бабини деветини, бе. Слушај, паталец, а не гаталец. Ја, знаеш што имам? Имам чирна желудник, чирна 12-палачно црево имам, госпоџа. Имам гастритис. Добро, бе, човек, има ли нешто што немаш ти? Ретко. А тебе што ти? Хемороидите ми расцвета. Леле, задничето. Сум пател и од хемороиди како млад. Абе, сега. Ама, нај, живи мајка не кажам. Пази се. Купив една маст од една госпоѓа Ѓуриња. Си се мачкаш секој ден. За два дена, верувајте, хемороидите зацврснаа. Иначе, знаеш какви проблеми јас сум имал со хемороиди? Абе, од крварење, железото ми падна на 1,5. Вака сум од, ево, вака сум од. Човек. Крвариш, така? Крварам. Дај, заќути те, молам. Заќути, неќам масти, неќам ништо, сакам да ме најавиш кај докторот, да ме прими докторот, да ме види. Добро, бе, добро. Само да знаеш, и тебе ти е од стрес, и тебе ти е од стрес. И на мене исто ми го кажа. Тебе ти е исто од стрес. Ајде, дај, ајде. Докторе, ја. Крварам. Абе, што крвараш, знаеш колку боли ова, бе? Крварам. Чекај сега, јас сум прва и помогни ми да станам, жити се, помогни ми. Седи си, седи си. Како бе да седи, како да седи сега? Доктор Јане има 70 години и он има проблеми со низок крвен притисок. И кога ќе го нападне притисокот, кога ќе му падне, он моментално заспива. Сега моментално спие, не вреди да го будам, верувајте ми. Тоа, докторот 70 години, ти 67, кај сме ние, у старачки дом или у болница, бе? У болница сте, у болница. Мајко, колку Уф, татко ми ме боли. Не се секирај, не се секирај. Он брзо ќе се разбуди. Улеле, боли. Ама не викајте толку. Значи, доктор Јане е многу нервозен ако изненадно некој го разбуди. Кукајте, ама полека, тивко. Ајде. Да, одлично. Ајде. Ајде. Јас ќе умрам од таа кичма, бе, јас готова сум.